како да ви кажам, некако не му давав приоритет на болеста. Тоа беше ова. Меѓутоа, сепак кажувам дека тоа е многу, многу битна е таа психолошката поддршка од семејството. Буквално тимска работа беше дома. И затоа, кога да ме праша како си, како помина, добро, како што треба, така. Некако не зборував јас многу за болеста. Единствено што зборував за болеста беше со сопругот, тој ми беше така. Ништо, ова е успешна приказна, така, кај Ајлин. Значи, се работи за Хоџкинов лимфом, на кој што и науката и ние како клиника имаме огромни стапки на излекување, така да е доста успешна. Покриени сме во сите линии на терапија. Она кое што е најбитно е навремената дијагноза, и дека е Ајлин од таа симптоматологија до откривање настанало многу брзо.